ajde kolena pred nego svitkajte, molitva pokajnička govorete, i nasite vednaš, vednaš prostete, Isuse, te prima me po srce, Isuse. Isus napred nije ponego, nikogo ne osudu vam, prostu vam, pobedu vam, volja ta tvoja, ja prifakjam, Isuse, te ljubi me pod srce, Isuse. Isus napred nije ponego i nikogo ne osudu vam, pred Isusa koleničam, vo srce to moje vseli se, Isuse, te ljubi me od srce, Isuse. Slava ti Gospod Isuse Hriste. Tamo gore v nebesa, carstvo Božjo me čeka, divko pejat anđeli, milost Božja me doči. Da mu odam prugore, Hriste Bože, kaj tebe. Da mu odam prugore, Hriste Bože, kaj tebe. Tatko moj, potrebno mi je tvoje vodstvo i deneska zboruje niz mene. Neka tvoje to živo slovo i dopre site onije koji imaat otvoreno srce da go povikat imeto Isusovo. Da se pokajat, da im prostat na site, nikogo da ne osudat, da je prifatat Božijata volja i da go barat carstvoto Božio. Deneska čitame knjiga Propovednik Eklizijast. To je knjiga koja ima vo pravoslavnite i vo katoličkite Biblije, a ke protestantite ja nema. Po toa gledate koliko je podelano Isusovo tkivo. Човечка доктрина, човечка одлука. Ако се водени во дух, сите ке бевме една црква, ке знаевме дека Исус е главата, а ние сме органите, дека сите сме делови еден на друг, дека треба да се љубиме еден со друг, дека не треба да судиме. Но сетне и упреку, води ме и денеска, Господе Исусе Христе, нека секој збор ги допре оние кои имаат потреба од Твојата љубов, да ги допре во срцата и душите. Мирот Твој да премине на ними. Суета над суетите. Суета е и човечката мудрост. Знаете, често гледате на православните обредни погребни церемонии. Свештениците често го цитираат тој стих, се е суета. Навистина се е суета. Но зошто и како ќе видиме што вели овдека? Зборови на проповедникот син Давидов, пазете, цар Ерусалимски. Господ даде род, например, 14 колена вакви, 14 такви, за да ни покаже колку долго не чекал да се покаеме. И сепак, кога го испрати својот син Исус, тој род кој беше избран го распна Исуса. Не го позна. Суета над суетите, вели проповедникот, суета над суетите, се е суета. Навистина е се суета. Каква е користа за човекот од сите негови трудови? По извесен период ќе дојдете и ќе видите со кој се труди под сонцето. Ќе видите дека луѓето стареат, ја губат силата и веќе ништо не им значи тоа што работеле, што правеле. Освен некој што се уште толку се држи за тоа, сваќа дека треба да замине, не знае каде, го фаќа страф, не го познава Исус, не знае зошто е дојден. Во една институција на состанок, со денови луѓето се караат. Знаете,
Потоа почна еден колега суди друг колега помлад постар. Целиот факултет е на суд. Потоа уште еден колега ги суди за тоа што не му исплакале минат труд, например. Знаете, другиот ги суди за мобинг и раскарани со по два часа се дискутираат такви глупости. Не можам да ви објаснам какво губење време. Знаете, луѓето без дух се мртви. И сега, на еден настан совет им кажувам дека причината и последицата на тужбите и на ова што се случува е внатре во нив. Дека како тие се однесувале кон другите, тоа им се случува ним. Тоа е Божиот закон. Законот на Таткото Небесен го знаат сите религиски доктрини. Го знаат и будистите и муслиманите. И сите деноминации во христијанството, дури и атеистите. Го знаат зашто е запишан внатре во срцето. Се она што им го правиш на луѓето, ќе ти го прават тебе. Со каква мерка мериш, ги мериш луѓето, со таква мерка ќе бидеш измерен. Со каков суд судиш, со таков ќе бидеш суден. И сега се случуваат судови, дојде на власт една друга опција и веднаш почнаа судски процес и расправи. Тоа што тие го правеа, лицемерно однесување кон едните и кон другите, се материализира во состојби. Значи, се што си правил треба да отплатиш око за око, заб за заб, без Исуса Христа, но можеш да го повикаш Исус и да плати за тебе. И да му дозволиш тој да те води, да те усовршува во љубовта. Каква е користа за човекот од сите негови трудови? Без Исус никаква. Со кој се труди под сонцето. Род еден си заминува, род друг доаѓа, а земјата си постои секогаш додека одредил Исус. Додека не дојде тоа до второто пришествие кога ќе помине низ оган. Сонцето изгрева и заоѓа и пак брза кон местото свое од каде што изгрева. Тоа можеме да го разбереме. Ветрот вее кон југ и се врти кон север. Се врти по својот пат и пак ги почнува своите вртења во круг. Сите реки течат во морето, но морето не се преполнува. Тие одново се враќаат кон она место од каде што потекуваат за да течат пак. И како што гледате, некој го создал ова, тој некој е мојот татко небесен создател, кој создал се. Секоја работа бара труд. Човекот не може се да искаже. Окото не се наситува од гледање, ниту увото може да се наслуша. Она што било, пак ќе биде. И она што се правело, пак ќе се прави. Нема ништо ново под сонцето. Се преповторуваат циклуси на луѓе кои доаѓаат на земјата и кои имаат свесност, собствена волја да го изберат Исус и да се вратат во духовниот свет. Да го остават телото во земјата. Ете, затоа сме тука. Иако за нешто се рече, види, ете, тоа е ново, но тоа веќе било во текот на вековите што биле пред нас. Книга Проповедни, Еклиазист, првата глава. Нема спомен за минатото, па и за тоа што ќе биде подоцна. Јас, проповедник, бев цар над Израилот во Ерусалим. Цар, што значи предводник, зацарен, дојден да ги водиш, ако си ти слеп, ти одат во слепило. Кога слеп води, паѓате во јама, како, например, на една институција. И ние сега имаме нова сграда. Пред 3 години е изградена и ние се уште не сме се преселиле и обвинуваме други. Не, проблемот е во нас. Ние не знаеме како да го направиме тоа или не сакаме. Или се плашиме, или треба некој друг да го направи за нас. Знаете, тоа е суштината. Одиме понатаму, книга Проповедник, нема спомен за минатото, па и за тоа што ќе биде подоцна. Се се брише. Јас, проповедник, бев цар на Израилот и го управив срцето свое. Го управил, го насочил, да истражувам, да испитувам преку мудроста се. Што станува под небото. Ние зборуваме за тоа што станува под долу под небото, на оваа долина на сенка смртна, како што е наречена
земјата, ние имаме поднебесните сили на злото, значи имаме и сили на зло, сатанските демони, дел од вас, кои сте паднати со Адам, јадете од дрвото на познанието на доброто и злото, имаме третото небо во Новиот Завет, до третото небо, значи второто, првото и третото небо, но тоа се веќе други теми, и го управив срцето свое да истражувам и да испитувам преку мудроста се, што станува под небото, таа тешка задача им ја даде Бог на синовите човечки. Тешка задача, без Исус е тешко. Изгонет си од рајот, си јадел од дрвото на познанието преку Адам и Ева. Знаеш што е добро и зло, самиот знаеш, самиот можеш и се мачиш. Ги видов сите работи што се свршат под сонцето. И ете се е суета и мака за духот. Навистина, без Исус се е суета. Не вреди ни една работа. Луѓето нешто немаат благодарност, ке гледат да те свлечкаат, да те тргнат тебе, додиш во пензија, да ти избркаат, они да предават, иако не знаат ништо, иако се слепи. Кривото не може да се исправи и она што го нема, не може да се брои. Она што го нема, не може да се брои. Знаете, добро, си велев во срцето свое, еве, јас се воздигнав и се здобив со мудрост повеќе од сите, што беа пред мене во Јерусалим, и срцето моје виде многу мудрост и знаење. И го управив срцето свое да ја познае мудроста. Мудроста е во Бог. Да го познае безумието и глупоста, но разбрав, оти тоа е мачно за духот. Зашто при голема мудрост, големо е страдањето, и кој умножува знаење, умножува мака. Знаете, кога вие знаете дека вашиот народ, Исус, кој им вели, гине од незнаење, вие страдате духовно, на вистина. За моји роднини, браќа, колеги, кои умираат, предвреме умираат, умираат во болки и не го спознаваат Исус и љубовта, имаат само себе љубие, мислат дека тие се нешто. Тие се создадени, не се ни свесни зошто се на земјата, го користат словото на Бог и потоа доаѓа на платата за свој приказни. Си реков во срцето свое, ајде, ќе те испитам во веселба, уживај во наслади. Но ете и тоа беше суета. Ке уживаш, ке уживаш, ке се измориш. На смевот му реков, лудуваш и на веселбата што правиш. Си помисли во срцето свое да го насладам телото свое со вино. И додека срцето моје се води по мудроста да се придржувам и до глупоста, се додека да видам што е подобро за синовите човечки. Повторно таа категорија, Исус стана син човечки, стана во тело да ни покаже луѓе, синови што мислат дека се од човек, а Исус им вели, вашиот татко е ѓаволот. Да видам што е подобро за синовите човечки, што би требало тие да прават под небото во текот на малкуте денови на својот живот. Значи, што треба ние да правиме? Сатаната е фрлен на земјата, паднате. И поголем дел од нас и знае дека има малку време. И ние имаме малку време. Животот минува како миг, како миг. Ако не го спознаеш Исус, ќе паднеш болен, телото ќе ослаби. Дали ќе доеш малку да се покаеш, да имаш почетна позиција која ќе поминеш низ огнот на љубовта. Мојот татко е љубов, која ќе поминеме сите низ огнот на љубовта. Слава ти, Господи, спрезедов големи работи, си изградив куки, си насадив лозја. Ете како живееме, ние си уредив градини, садници, посадив секакви овошни дрвја, си направив водостој за поливање на ливадите во кои растат дрвјата. Си имам викендичка овде во Маврово. Фала ти, Господе Исусе Христе, и употребувам за Твоја слава. Да снимам завети. Оти, каква е користа за човекот од сите негови трудови со кои се труди пред сонцето, без Бог никаква. Придобив слуги и слугинки, имав слуги родени во домот мој, имав крупен и ситен добиток, повеќе од сите што беа пред мене во Јерусалим, се што она го прават материјалниот свет. Насобрав сребро и злато, искапоценности од цареви и области, си доведов пејачи и пејачки што ги насладува синовите човечки, си пеат песни, песми што викаат. Ке дојде вика попот и пее песми. Господе Исусе Христе,
И така станав јас поголем и побогат од сите што беа пред мене во Јерусалим, а во песните зборови на само преклонување и славење на сатаната. 99% од песните во светот се сатански. Тоа ви делува сега наеднаш, но видете какви стихови се пеат во песните. Вие не размислувате дека Словото е од Бог, и тоа е сила, и тоа се материализира, тоа го знаат сите религии, и муслиманите, и будистите, и поделените христијански заедници, и атеистите. По извесен период ја запримете дека тоа што го зборувате и го повторувате, тоа ви се случува. Што и да посака очите мои, не им откажував. Не му забранував на срцето своје никаква веселба, бидејќи срцето мое се радуваше со сите мои трудови. А ние зборуваме за срце кое треба да се радува во Исуса Христа. И тоа ми беше дел од ними и се обзрнав да ги погледнав на сите мои дела што ги беа извршиле моите раце и на трудот со кој се бев трудел. Мои се песните, мои се драмите, мои се филмовите, моје е ова. И ете се беше суета и мака за духот, оти ништо не е твое. Се ти е дадено. И немаше од нив полза под сонцето. Чи се беше суета и мака за духот, зашто духот секјава. Не го исполнува духот материалното. Само Исусовата љубов е храна за духот. Да се разбудиш, да се распламтиш, да ги љубиш сите. Потоа се свртев да погледнам во мудроста, безумството и глупоста, што може да направи човек по царот, посебно што е она веќе направено. Бог се е направил на земјата. Ти ја уништуваш, ти правиш по свое. И видов дека предимството на мудроста пред глупоста е токму такво, како што е предимството на светлината пред темнината, тој не зборува за човечка мудрост. Тука се метафори, параболи за Божјата мудрост. На мудриот очите му се во главата негова, а глупавиот оди во темнина, но дознав дека крајот им е еднаков на сите е. Што значи човечка мудрост, себелјубие и суета и крај? Тогаш си реков во срцето своје и мене ке ме стигне истото како и глупавиот. Зошто толку многу се трудам да станам мудар, па си реков во срцето дека и мудроста е суета. Човечката мудрост, да. Зашто нема да го помнат мудриот вечно, како и глупавиот, по време се ке се заборави. И мудриот умира како и безумниот, тој што е човечки мудар. Тогаш го намрази в животот, бидејќи ми стана одвратни работите што се вршат под сонцето. Тоа на еден начин ти објаснува дека без Исус нема ништо. Се е суета и измачување за духот. Духот се измачува кога гледаш дека луѓето околу тебе не го примаат Исус и гинат во незнаење. И го намрази все тоа на за кој се бе трудел под сонцето, затоа што ќе те треба да го оставам на човек што ќе дојде по мене. И кој знае мудар ли ќе биде тој или глупав, кој ќе располага со сиот мој труд, голи доаѓаме на овој свет, голи заминуваме. Со кој сум се трудел, со кој сум се покажал мудар под сонцето, но и тоа е суета. Мудрост е да ги љубиш сите, да му дозволиш на Исус да се насели со Таткото Небесен во дух, во твоето срце да го распланта твојот дух. Намислив да му внушам на срцето свое да се откаже од сиот труд со кој се бев трудел под сонцето. Остави се земно и врви по мене, Исус. Зашто еден човек се труди мудро со знаење и со успех и сето тоа треба да му го предаде на друг човек, што не се трудел за тоа, како да е негов дел, па и тоа е суета и големо зло. Оти што му останува на човекот од сиот негов труд и од грижата на срцето негово што се труди под сонцето? Што му останува на човекот? Ништо не му останува, освен љубовта Исусова. Човекот е од земја и во земја ќе се врати. Да, синот човечки, а душата оди на суд, поминувани из оган на љубовта, бидејќи сите денови му се мачни, трудовите негови неспокојство, дури и ноќе срцето негово не знае за мир, но ке ска не спиев цела ноќ се молев. Ми донесе Отецот Небесен во дух сите оние работи кои ме обременуваат, мисли кои не се мои.
и повторно морав да им простувам на одредени луѓе кои ми правеа неправда. Ги им испростив, им простувам сега на сите, на работа, дома, на секаде. Од срце им простувам. Исусе, ти живеј во моето срце. Ете, тоа е суета. И нели е добро за човекот да јаде, да пие, да ја насладува душата своја од својот труд? Но јас видов оти, тоа е од Божијата рака. Ако Бог не ти даде, ти нема да имаш ништо. Зашто кој може да јаде? Кој може да се насладува без Бога? Кој може да се насладува без Бога? Кој може да најде мир без Бога? Кој може да најде спокојство без Бога? Кој може да најде тоа што е, да ја најде љубовта, да ги љубиш сите, да им простиш на сите, никого да не осудиш, да ја прифатиш Божијата волја, да го прифатиш царството Божјо да го бараш? Кој може да јаде, кој може да се насладува без Бога? Он, Таткото Небесен, ни дава мудрост, му дава мудрост и разум на човека. Кој е добар пред лицето негово, а на грешникот му дава грижи да собира и трупа богатство материјали за да го предаде потоа на оној кој е добар пред лицето на Бога, па еде и тоа е суета и мака за духот. Тоа е книга Проповедник, ја нема во протестантските, во православната и во католичката ја има. Многу добра книга, отвара некои работи за човекот и животните. Например, се што се случува со синовите човечки, третата глава, се случува и со животните, крајот им е ист, како умираат едните, така умираат другите. Се оди на едно место, се произлегува од земја и ќе се врати во земјата. Кој знае дали духот на синовите човечки се качува горе, а духот на животните слегува долу во земјата. Значи, си реков во срцето своје, што му останува на човекот од сиот негов труд и од грижата на срцето негово што се труди под сонцето? Слава ти, Господе, каква полза има нешто работи од она што ги работи, од она што се труди? Никаква. Ги видов работите што Бог им ги даде на синовите човечки да се мачат околу нив. И еве го тој стих, сето она што он го направил да биде прекрасно на небесата, во своје време, го вложи во срцата нивни, во срцата наши. Но човекот, синот човечки, паднатиот, не може да разбере докрај делата Божии, што он ги врши, што Бог ги врши, Исус, од почеток до крај. Слава ти, Господе Исусе Христе. Браќа мои, кратко време сте на земјата. По извесен период ќе разберете дека немате ни сила, дека силата не е ваша, дека царството кое мислите дека е ваше, не е ваше, ќе треба да го предадете. И дека ќе треба да застанете пред всемогниот Бог. И тој ќе ве праша, колку пари заработивте? Не, нема тоа да ве праша. Тој само ќе погледне колку љубов сте собрале во срцето. Работам во една институција, луѓето се караат, не се љубат, се осудуваат, почнаа и судски спорови. Се обидувам да им објаснам дека причината и последицата на состојбата на факултетот е тоа што тие го прават кон другите. Со каква мерка мерите? Со таква ќе ви се мери. Со каков суд судите? Со таков ќе бидете судени. Се она што им го правите на другите, ќе ви се прави вам. Тоа е законот од кој вие сте излегле, од законот на љубовта, старозаветен закон, око за око, заб за заб. Те сакам, Господи Исусе Христе. Другата приказна е да клекнеш на колена, да се покаеш, да побараш сила од Исуса Христа, сила на сите што го примија. Им даде сила да станат синови Божи и од син човечки на исто ниво како животно. Пишано овде, од Всемогниот Отец, да дојдеш да се движиш духовно кон Бог, кон љубовта, да се усовршуваш во љубовта. Татко мој, исцелување за сите оние што ќе клекнат и ќе речат Исусе,
dojdi во моето срце и помогни ми. Исусе, допрете се со раката, помогни ми оваа болка каде што ве боли да исчезне, а јас се простам на сите. Никого нема да осудам, ке се покајам за секој греф и со срцето да разберам да ме исцелиш. Те сакам, Исусе, мир вам до Божјо Царство Небесно. Амин. Останете во Исусовата љубов. Амин. Ајде колена, пред Него свиткајте, молитва покајничка говорете, и на сите веднаш, веднаш простете. Исусе, те примаме во срце. Исусе, Исус напред, ние по него. Никого не осудувам, простувам, победувам. Волјата твоја ја прифаќам. Исусе, те љуби ме од срце. Исусе, Исус напред, ние по него. И никого не осудувам, пред Исуса коленичам. Во срцето моје всели се. Исусе, те љуби ме од срце. Исусе, слава ти Господе Исусе Христе.